Апсолутно, тие одат кон тоа да го убедат народот дека му е добро. Тоа е позната ВМРОвска стратегија, ако се сеќавате, имаше еден пример, колку за гледачите да доловиме, кога беше Никола Тодоров, министерот за смрт, што го викавме, министер за здравство, и се загади водата во Дојранско езеро. И земаа параметри, да бе, загадена е вода. И знаете како го решија? Го сменија правилникот и воведоа помали количини или поголеми, за да биде во рамките на дозволеното, максимално дозволени концентрации. И после две недели викаат, а по новиот правилник таман е водата, ме сфаќате? Е, исто така, значи се е фингерај. Истото е и ова, така го решаваат. Потрошувачка кошничка е 1000 евра, значи ви требаат две по 500 минимални плати. Сеа тие ќе ја симнат на 40.000 денара за трочлено и ќе речат, е па таман се плати, бе, 24 и 24, дури и више ви се, 8000 денара ви се вишок, ме сфаќате? Е, така ќе го решат проблемот со социјалната правда.